9. април 2020 година во продолжение следуваат вестите на КТВ телевизија. Нови 46 диагностицирани со COVID-19 во земјава во изминативе 24 часа, информираат од Министерството за здравство. Во изминатото денонокие се потврдени 46 нови случаи на COVID-19. Со ова бројката на диагностицирани случаи во државата е 663 лица, информираат од Министерството за здравство. Ново потврдените случаи се во градовите Скопје 12, Куманово 13, Прилеп 8, Тетово 1, Струга 2, Велес 8, Кочани 1, Пробиштип 1. Во изминатото денонокие направени се 341 тест. Досега во земјава се направени 6571 тестирање за COVID-19. Починатата родилка од Куманово, за која што вчера попладне информираше Министерството за здравство, ќе биде евидентирана во денешниот извештај на Институтот за јавно здравје. 30-годишен кавадарчанец добил тешки телесни повреди откако паднал во обид да им побегне на полицијските службеници за време на полицијскиот час. Поради сериозноста на повредите, пренесен е на лекување на клиниката за травматологија во Скопје. Вистинска драма се случувала вчера попладне во Кавадарци за време на полицијскиот час. 30-годишниот кавадарчанец В.И.А., кој добил наредба да застане со своето возило од полицијските службеници, побегнал. Започнала бркотница. Возилото е пронајдено во селото Марена, а В.И.А., обидувајќи се да им побегне на полицајците, прескокнал ограда, но ги скршил двете коски под коленицата. Поради сериозната повреда е пренесен на клиниката за травматологија, каде најверојатно ќе биде извршена хирушка интервенција, објаснуваат лекарите од Кавадаречката болница. Вчера околу 17 часот при вршење контрола на улица Шишка во Кавадарци, полициските службеници се обиделе да запрат патничко возило марка Opel Astra со кавадарички регистарски ознаки. Но истото не застанало. Набрзо возилото е пронајдено во село Марена и во него биле 51-годишниот БТ, 30-годишниот ВЈ и 46-годишниот ВЈ. При тоа, 30-годишниот ВЈ се обидел да избега, при што паднал и се повредил. Тој бил префрлен во болницата во Кавадарци, каде му била констатирана тешка телесна повреда. Информира портпаролот на СВР Велес Веролјуб Додевски и додава дека против лицето ќе биде поднесена соодветна пријава. Дознаваме дека со повреденото момче биле уште две лица, од кои едното имало зголемена температура и болки во гради и мускули, па било упатено кај матичен лекар за да се направи епидемиолошка анкета за понатамошно постапување. Со брза помош, лицето било однесено дома со препорака за самоизолација. Вчера за време на полицискиот час во Кавадарци се регистрирани три, а во Неготино две прекршувања на полицискиот час. Министерот за информатичко општество и јавна администрација Дамјан Манчевски даде појаснување за категориите на дозволи кои ги издава ова министерство. Постојат различни категории и на приватни компании за кои што дел ние издаваме дозволи, но во поголем дел, сепак, како што веќе кажа министерот за економија, самите компании, самите работодавачи издаваат дозволи на своите вработени. Ова е дозвола која што е многу важно да се знае дека може да се користи само за движење од домот до работното место и назад. Во основа, доколку лицето кое што поседува ваков тип на дозвола е проверено од страна на полицијата, представниците на Министерството на внатрешни работи и се наоѓа надвор од релацијата на патот од дома до работното место, ќе имаат сериозен проблем. И затоа апсолутно апелираме дека сите се однесуваат одговорно и да ги користат дозволите само за одење до работа и назад. Дозволите кои што ги издаваме ние како Министерство се дозволи за неограничено движење и тие се однесуваат претежно на представници на институциите кои што имаат потреба да се движат во време на кога важи забраната за движење, за репортери, односно вработени во медиуми кои што имаат потреба од теренска работа, што е втората категорија на дозволи што ги издаваме, за вработени во мали пекари или бурекджилници, да ги крстиме, односно ова се производствени погони за храна со помалку од 5 вработени. На почетокот на кризата се појави потребата и затоа ги издаваме и дозволите за вработените во погребалните предпријатија, затоа што има потреба во секој време на денот за нивните услуги, како и последната категорија за која што
денеска се одлучи на кризниот штаб и владата одлучи да ги издаваме овие дозволи, тоа се одгледувачите на кучиња, на животни, кои што ги добиеме овие информации преку сојузот на кинолози, кинолошкиот сојуз. Значи, ова се работи за регистрирани одгледувачи на домашни меленици и овие дозволи ќе ги издаваме затоа што имаат потреба за секојдневно давање на храна на животните кои што ги чуваат, а не се во нивното место на живење. За другите типови на дозволи, рековме веќе надлежни се самите работодавачи да ги издаваат, но како што се појавува потребата, ние дневно ги менаджираме состојбите и ги адресираме за да буквално не оставиме ниту една категорија на граѓани без потреба да не може да се движат и да бидат во состојба да ги извршуваат сепак своите предсе работни задачи. Ова се дозволи кои што се дават само за извршување на работни задачи. Да не заборавам, издаваме дозволи и за физички лица кои што се грижат за други лица кои што имаат потреба за нега од друго лице. Значи се работи за луѓе кои што не можат самите да се грижат за себе од здравствени причини, се наоѓаат во своите домови и е потребно да некое друго лице се грижи за нив и овој тип на дозволи ги издаваме ние. Во автомобил што не се користи за комерцијални цели можат да се возат четворица возрасни, додека правилото до тројца важи за возило кое се користи за извршување на работни задачи, односно за теренски активности, појаснува заменик министерката за внатрешни работи Славјанка Петровска. Благодарение на Министерството за земјоделство, добивме информација дека треба да ги опфатиме со некаква мерка и овој тип на граѓани, Односно земјоделците. Сакаме, свесни сме дека ограничувањето на движењето навистина создава многу главоболки и проблеми во секојдневното живење на сите нас, но се обидуваме со воведување на некаков ред да овозможиме тоа да тече редовно. Земјоделците, атарот на селото, значи или на населеното место, значи територијата на населеното место каде што земјоделецот има место на живење. Без оглед на километрите колку е оддалечена нивата од неговото место на живење, се додека станува збор за истото населено место, во тој случај не му треба посебна дозвола. Освен што важат генералните препораки, а тоа е забраната за движење за лица над 67 години и до 18 години. Во случај, ако му е потребна дозвола за движење по локален и регионален пат, значи ќе ја напушти територијата на населеното место каде што живее, во тој случај следат препораките, односно насоките кои министерот Манчевски ги кажа, а тоа е дека преку Министерството за земјоделие се обраќа до Министерството за информатичко општество и ќе добијат посебна дозвола за движење. Значи тие нема да можат без дозвола за движење надвор во полицискиот час да ја напуштат територијата на местото на живење. Не можеме однапред да знаеме дали на некој кој што е со влошено здравје ќе дојде до влошување на неговата состојба и ќе има потреба да го напушти својот дом. Во тој случај, бидејќи времето навистина е драгоцено, граѓаните немаат потреба ниту да се јавуваат на бројот 192, ниту да бараат дополнителна дозвола, ова што во претходните случаи го наведовме, туку тие е доволно да се упатат до најблиската болница и доколку бидат сопрани од една од патролите кои редовно ги има на територијата на целата држава, доволно е само да кажа дека здравствени причини се упатуваат до одредена локација и точно да кажат во која болница се упатуваат. Тие ќе бидат евидентирани, но ќе бидат пропуштени, значи не треба да стравуваат дека ќе бидат запрани, но дополнително полицијата врши контрола, односно преку својот систем врши контрола дали навистина лицето се упатило на таа адреса. Доколку се потврди дека лицето е таму и дека се наоѓа во здравствена установа, апсолутно нема да има никакви репрекусии ниту за негово враќање дома, но доколку се утврди дека се злоупотребило, тогаш ќе следат соодветни санкции. Доколку има потреба да се возат во ист автомобил, имаме ограничување. Не смеа да се возат повеќе од тројца патници, вклучително и возачот, значи возач плюс двајца, и истото важи за нив, дека мора да носат на себе задолжителна заштитна опрема, маска и ракавици. Доколку од причина треба да излезат теренски некаде на терен на интервенција, во тој случај покрај оваа заштитна опрема тие задолжително мора да имаат и соодветна дозвола која им е зададена од страна на работодавецот, како што ги истакнавме и предходно. Значи без дозволата и без заштитната опрема не смеат да излегуваат никаде.
се издаваат дозволи за движење за време на полициски час и на земјоделски производители, но и на фирми за достава на храна. Што се однесува до земјоделците, веќе рековме, ни стасуваат списоци од страна на Министерството за земјоделство и ние ги генерираме овие дозволи, така што оваа постапка е, да кажам, малку поразлично од другите. До сега дозволите се издаваа со испраќање на барање за издавање на дозвола на мејлот на Министерството, но веќе од денеска ќе пуштиме во употреба една нова електронска услуга со која што фактички секој граѓанин ќе може сам преку Националниот портал за електронски услуги, услуги gov.mk, да пополни барање, кое што ќе биде еден електронски образец, значи воедначено, кое што ќе биде еднакво за сите, ќе може ги пополни податоците, основата, причината за која што ја бара таа дозвола, да прикачи соодветен документ за доказ доколку е потребно за таков тип на дозвола. Нема потреба никакво физичко доаѓање во Министерството или било каде, и до сега беше така, и дозволите се издаваат електронски. Дозволите може граѓанинот да ги испечати, да ги покажува, но може да ги покажи од својот мобилен телефон, нема потреба да се печати нешто на хартија. Имаат QR код со кој што представниците на полицијата во секој момент може да го сканираат QR кодот и да проверат во нашиот регистар во реално време дали е издадената дозвола вистински или не, така што целосно сме заштитени од било каков вид на злоупотреби. Овој вид на апликација значително е автоматизиран, лесната ке е работата, многу е просто и едноставно за било кој граѓанин да аплицира, така што на ваков начин сме организирани за издавање на овој тип на дозволи. Треба да напоменеме, затоа што ќе стане многу актуелно во следниот период, а тоа е откако ќе паднат забраните за движење во време на викенд, што со доставувачите на храна и со доставата за основни прехранбени продукти од страна на одредени маркети. И во овој случај процедурата е дека овој тип на пријава за достава ќе оди преку општинските кризни штабови, кои што ги имаме во сите општини. Во владата постои координативно тело кое што ги координира, кое што координира работата за на општинските кризни штабови и објавени се контакти од сите општински кризни штабови, каде што сите оние кои што сакаат да вршат достава на храна, ресторани, маркети и разен друг вид на угостителски објекти, ќе може да се пријават и истото да го спроведуваат и во текот на викендот, но и во останатите денови. Да не се злоупотребуваат дозволите кои ги издаваат компаниите за движење во време на полициски час, апелира министерот за економија Бектеши. Заштитата на здравјето на сите работници е основен услов за да имаме здрава економија во целина во нашата држава и ние како влада сме воспоставиле веќе одлични партнерски односи со стопанството во целина, каде и заеднички разговараме, се со цел да изнајдеме што подобри решение, но истовремено и да не го забавуваме производениот процес на нашите компании. Веќе имате во предвид дека имаме нови ограничувања, треба да се информира сите стопанственици, сите компании, економски оператори во нашата држава, дека тие што работат на смени, треба да го организират нивниот работен процес во првата смена, согласно ограничувањата, но тие што работат и на втора, трета или пак четврта смена, секако дека ќе имат можност да издават дозволи за сите своји работници, но истовремено да ја користам приликата да ги повикам да ги почитуваат и сите препораки што ја произлегуваат од страна на владата што се однесува до заштита на здравјето на работниците. Значи, сите компании кои работат на втора, трета и четврта смена, нивните собствениците на компаниите или управителите на компаниите можат да им издават дозволи без првично да бидат заверени или потврдени од страна на Министерството за внатрешни работи, секако дека тие ќе бидат во увид на МВР, ќе имат право да ги контролират, но не треба да бидат заверени, а тоа секако дека ќе им помогне и на економските оператори, но и современо и на сите работници да ги завршат своите работи, а со тоа секако дека и државата да има континуитет и во
креирањето на продукти кои се повеќе од потребни во вакво време. Јас можам слободно да кажам дека моментално стоиме одлично што се однесува до снабдувањето со основните производи во нашата држава. Нема основ за никаква паника, све е моментално под контрола и секако дека овие мерки ќе се однесуваат, но истовремено ќе треба да бидат почитувани од сите работодавачи што се однесува до заштита на здравјето, но истовремено и на начинот како тие треба да одат во работа, но истовремено и да се враќат од работа. Значи, тие што работат на втора, трета и четврта смена, дозволите, ќе им важат само за да одат на работа и да се враќат од работа во нивните домови. Македонија доби помош од Турција за справување со корона кризата. Тука сме да ја примиме помошта од пријателска Турција, од турскиот народ, до македонскиот народ, до делот од турскиот народ што живее во Северна Македонија и сите други граѓани. Има една многу убава порака од пакетот помош што се состои од 50.000 маски, 1.000 заштитни одела и 1.000 тестови за COVID-19 од председателот на Турција Ердоган, кој што вели има многу надеж зад безнадежноста и има многу сонца зад темницата. Во неговото писмо до нашиот председател, председателот Пендаровски, и нема да ми замери и во негово име да се благодарам за оваа помош, председател Ердоган ни честита на неодамнешните успеси за членувањето во НАТО, одлуката за почеток на преговори со Европската Унија и вели се надевам дека и вие многу брзо повторно ќе живеете во спокој и во полно здравје, пријатели и сега сојузници. Крајот од вестите и прогнозата за времето. Утре сончево и топло, ќе дува слаб до умерен северен ветер кој ќе се засилува во долниот тек на повардарието. Температура во интервал од 2 до 23 степени. Со прогнозата за времето го завршуваме ова издание на вестите. Новите информации следете ги на нашиот вебсайт www.ktv.mk, исто така и на социјалните мрежи. До гледање. Oh,